Совеста ми е чиста, бидејќи го спасивме животот на пациентката во Апоска, вели разрешениот директор на Струшката болница Мухамед Асани во обраќањето на социјалните мрежи. После неколку месеци молк, откако родилката од Дебар Јилдиз во Апоска јавно посведочи дека останала без бубрек, јајник и матка, иако во Струшката болница отишла само да се породи со царски рез. Докторот Асани вели пациентката на петтиот постоперативен ден влегла во животот загрозувачки шок, поради тоа што бубрегот и крварел. Докторот тврди дека негови противници го обвинуваат неосновано. Итно влеговме во операциона сала. Екипа од двајца гинеколози, двајца хирурзи и двајца анестезиолози, секој работејќи на својата област. После една екстремно тешка и вонредна работа која траеше цели 8 часа, успеавме да ја го спасиме животот на пациентката. Сакам да нагласам дека гинекологот не вади бубрек. Констатација од некои портали индивидуи кои или тенденциозно го прават тоа или немаат поим што значи медицина. Бубрегот е изваден од страна на хирурзите кои во моментот имали индикација за тоа, зашто само на тој начин можеле да го спречат крварењето кое потекнувало од таму, напиша меѓу другото Асани. Но против докторот и сега веќе екс-директор на болницата во Струга се води и предистражна постапка за дивата гинеколошка ординација во неговиот дом, која ја утврди воредниот надзор на Државниот здравствени санитарен инспекторат, а за која досега посведочиле неколку пациентки. За случајот со Асани денеска се огласи и вице-премиерот за борба против корупцијата Љупчо Николовски, кој на Фейсбук напиша дека нема компромиси кога во прашање е здравјето на граѓаните. Изминатиот период бе во постојана координација со надлежниот инспекторат, Државниот санитарен и здравствен инспекторат, кој веднаш ги презеде сите мерки што се во нивна надлежност. Инспекторатот изврши вореден надзор и по констатирањето дека во домот на Асани има дива гинеколошка координација, веднаш му издаде решение за забрана за вршење на здравствената дејност. Следен чекор на ДСЗИ беше поднесување на пријава за кривична одговорност во основното јавно обвинителство Струга, за што во тек е истражна постапка, напиша Николовски. Откако минатата недела лекарската комора не утврди пропусти, за случајот сега ќе одлучува петчлена стручна комисија која што ја назначи Министерството за здравство. Директорите од клиниката за урологија, Карел гинекологија и на ДСЗИ ќе треба да направат детална анализа која што пак треба да даде одговор што точно се случило на операцијата, поради што морало на родилката да ѝ се отстранат дури три органи.